ВМРО-ДПМНЕ, предводена од претседателот Христијан Мицковски, испорача многу работи или работи кои што не ги испорачала ниту една влада во изминативе 35 години. Точно е сѐ што кажа Сајкоски. Оваа влада има направено многу работи до сега, само он не знае кои се тие работи да ги наброи. Ја, Сајко, сега ќе ти помогна да бидеш поконкретен малку, да ти кажа сега. Точно е тоа дека оваа влада имат направено тоа што го немат направено ни една друга влада. Ни една друга влада нема земено кредит од милијарда евра од Унгарија. Ни една друга влада нема потпишано дополнителни 6 милијарди евра кредит. Значи, вкупно 7 милијарди. Ни една друга влада, Сајко, за една година не успеа да направи 100% поголем зијан од тоа што било кога доште на владата. Да знаеш. Оваа влада дојде и начека долг од 6 милијарди евра и за една година долгот го направи 13 милијарди евра. Оваа влада, исто така како ни една друга влада претходно, имаат украдено 75% од буџетот. Затоа што 26% се капитални инвестиции во третиот квартал, а буџетот е празен. Нема пари. И сега ќе штедите на пензионерите. Ни една друга влада, на пример, за една година нема направено 25 години назад да не врати. Во европските преговори, на пример. 20% од вкупната територија на државата изгоре за една година. Тоа го немат направено ни една влада. Ни една влада до сега, господине Сајковски, нема бегано од својот народ како што бегате вие.